Нека ни е честит денот на општина Карпош. 44 години од формирањето на општината која е символ на хуманост, солидарност и отвореност. 44-тиот роден ден на општина Карпош го посветуваме на здравствените работници. Почитувана Јорда, заслужна граѓанка на општина Карпош за 2020 година. Ви благодариме што сте денеска тука со нас. Ви благодариме за целиот ангажман и придонес во лекувањето на граѓаните од коронавирусот. Преку ликот на нашата Јорда Манасиевска, и јас лично, но и општина Карпош, се заблагодарува на сите доктори, медицински сестри, лаборанти и биохемичари, хигиеничари, сите оние кои се во првата линија на фронтот за борба против ковид-19. Како локална заедница, да бидеме пример и да сееме емпатија, солидарност и одговорност, а не стигматизација и осуда. Уште на почетокот на оваа криза, седнавме заедно со опозицијата. Ги слушнавме нивните предлози и дел од мерките на локално ниво беа прифатени. Карпош треба да биде предводник на дијалог и конструктивност, затоа што вирусот не бира партија, националност, верска или социјална припадност. Почитувани, нека ни е честит 44-тиот роден ден на општина Карпош. Искрено се надевам дека следната година ќе го прославиме во поспокојни и поубави мигови.